Хибридните закани, јас би рекла дека се и многу поопасни од конвенционалниот начин на војување, затоа што тие се невидливи. Меѓутоа ги гледаме на разни други начини. Да, на Република Северна Македонија изминатиот период и се случува особено по започнувањето на војната во Украина и се случува организирана хибридна војна. Тоа е спред се преку ширење на различни лажни информации или дезинформации кои се пласираат целно, се со цел нели да се представи погрешна слика за тоа што се случува. Најдобар пример, јас личен пример би дала, беше мојата прва изјава кога јас политички само ја осудив, односно тоа беше пред почетокот на војната во Украина, кога јас само кажав дека Република Северна Македонија во однос на прашањето со Украина го поддржува територијалниот интегритет и суверенитет на Украина. А во однос на прашањето на пристапување на Украина во НАТО Алијансата, кажав дека ние принципиално ја поддржуваме политиката на отворени врати. Тоа беше изместано, беше лиферувано дека јас ќе испраќам војска на македонска армија, ќе оди во Украина и така натаму. Тоа беше една единствена цел, да не се представи состојбата таква каква што е, туку да се наметне една атмосфера во нашата држава дека сега ние војуваме со некоја друга држава, што апсолутно еве времето покажа дека не е тоа вистина и дека не било воопшто ни таква изјавата, и тоа е само би рекла почетокот на посилниот напад, хибриден напад врз нашата држава. Да, кога стануваше збор за францускиот предлог и за негова презентација во јавноста, исто така многу брзо беа и лажно сообштувани некои информации, дополнително ширење на дезинформации во таа, се со цел да се направи една многу лоша, непогодна атмосфера, би рекла во општеството. Овие примери се само неколку, меѓутоа се разбира дека има повеќе, и тие треба да служат како пример како институциите треба да го подобрат својот начин на дејствување кога станува збор за хибридни закани. Не зборува